Hai kayu itu murah 4 dolar. Berapa tuh lo? Berapa tuh? Ovo je jedan od problemite sa koji često se suočuva Erkan. Lice su o posebni potrebi. Pa, mislim da ga ne uvoz osjeti. Mi reki ne čovečki, ne li. Da ne ti zastane na sred autobuska, a te višo. Mislim videl da ga stojiš na autobuska. Tu smo preneso a deca što, ne li, da otvori rampa za da se kača. Su isti od problem i deneska se suoči. Ke može rampata? Екипата на ТВ-21 го придружуваше момчето до автобуската станица. Двоката на автобус дојде на неговата станица, сите се качи освен Еркан, бидејќи не се приспособени за лица со пречки во движењето. Еркан долго чекаше да пристигне еден од новите автобуси, единствени кои ги нудат овие услови, но кога дојде повторно имаше проблеми. На возачот му рековме да ја спушти рампата, но граѓаните беа тие што помогнаа. На крајот возачот дојде само да ја затвори рампата. Сега седнал. Ваква дискриминација не се случува прв пат во јавниот превоз, вели Еркан, но со овие видеа сака да ја подигне свеста кај другите лица со посебни потреби, кои токму поради овие бариери се изолирани дома. Па не ми беше прв пат, ама прв пат снимав да се види, дали. Да имам доказ дека тоа стварно се случило. Веќе многу пати и сум пријавувала, ама немало никаков ефект, нели? Лицата со посебни физички потреби се соочуваат со многу тешкоти, почнувајќи од школувањето, кое во најголем број случаи не ги обезбедува потребните услови, пристап до институции, потоа кафулиње и немање соодветни тоалети за нив. Министерот за труд и социјална политика ветува подобрување на условите, но не кажа ништо конкретно како ќе го направи истото. Од јавното сообраќајно претпријатие порачуваат да не се дискриминираат лицата од оваа категорија и дека возачите кои нема да им помогнат ќе бидат санкционирани. Рампи има на сите автобуси, поточно кинескиот Ютонг, кои работат на системот на електроника, а во украинските ЛАС и МАН се мануелни. Во делот кинеските возила, рампите не се функционални, во фаза се на сервисирање. Станува збор за доста осетлив електронски систем за управување. Еркан вели дека има и добри возачи кои го поздравуваат и му подаваат рака секогаш кога ќе го видат. Ги повикува и другите да бидат повнимателни, бидејќи како што вели, секој може да се најде во таква ситуација. Да, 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 да,